11 сценарија, и тоа пред се за, значи, на гранични премини, каде што не постои средства за детекција, по потврдни монитори, потоа на зелена граница, кога може да се користи исто така на пешачки зони, на големи простори, каде што се паркинг простори, потоа во ВИП населени места, може да го користиме во надвор од населено место. Исто така може да го користи ова, значи, опрема во пешачки зони, каде што без возилата, исто така може да ја користиме во некои трговски центри или пак некои простори каде што имаме големи настани, за да може да се спречи и да открие, значи, да се детектира извори на радиационно зрачење или пак поставени некои, значи, материјали за прљави бомби. Потоа се врши иста стратегија за со кои